Назад во студиото на Мој термин, во денешното издание, разговаравме, барем во првиот дел на Мој термин, за оно што разговаравме и во контактната емисија Очи во очи, а тоа се однесува на предлогот за председател на Собранијето со 20 подписи, за кои што изјави и Петре Шилегов од СДСМ, а тоа е Талат Џафери. Веќе во овој трет дел, со оглед на тоа дека денес има доста работи кои што се случуваат во и околу Собранијето, внатре во е предлогот за председател на Собранијето Талат Џафери, заедно со продолжението на конститутивната седница, додека пак надвор беа демонстрациите од 29-тиот ден на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. И затоа сега е слободна темата во овој втор дел на Мој термин, кој што е и пократок, па може и ќе оставиме простор за повеќе луѓе да се јават, но веднаш откако ќе го погледнеме прилогот најнов од колешката Светлана Унковска, кој што е подготвен за дневникот во 20 часот, но ќе ги метуваме сега за потребите на ден ова продолжение на Мој термин. Наместо завршување на конститутивната седница, избор на комисијата за избор и именувања, потоа и председател на собранието, текот на расправата на седницата се претвори во реплики и контрареплики меѓу пратениците од ВМРО-ДПМНЕ. Од СДСМ искоментираа дека ваквото меѓусебно реплицирање е без предмет на парада, поради што до собранието доставија иницијатива со 20 подписи со предлог за избор на председател на парламентот. Ако дозволиме ова блокирање да продолжи, додека Груевски се сонча на Малта и ги шета Мајбах на очарите, за кратко време ќе колабира системот, студентите ќе немаат субвенции, пензионерите ќе немаат плата и пензија, административците нема да взимаат плата. Иако, напоменувам, точката е безпредметна, бидејќи функцијата на формирање на комисијата беше да таа комисија достави до собранието предлог за избор на председател. Бидејќи веќе има предложен председател, бирањето на самата комисија е безпредметно. Според Илија Димовски, иницијативата од СДСМ со 20 подписи не ја укинува расправата за избор на комисијата и дека седницата треба да продолжи со натамошно дебатирање. Вели дека со ова не се блокираат процесите за избор на председател на собранието. Без да се затвори таа точка, собранието не може да помине наследната точка. Тоа е еден момент. Друг момент, реков, предлогот од СДСМ за Талат Џафери е легитимен и е реалност во собранието и тој ќе биде земен во предвид во моментот кога ќе се отвори четвртата точка, но тој предлог не го исклучува правото на комисијата и на други групи од по 20 пратеници да достават други предлози. Најпрво излезе Антонио Милошовски, кој рече дека идниот собраниски спикер треба да биде од редовите на партијата која победи на изборите, а не, како што рече, лице кое е аболициран криминалец и се залага за платформа од туѓа држава. На ова се редеа реплики од ВМРО-ДПМНЕ, а на секоја од нив Милошовски излегуваше на говорницата со контрареплика, која сето тоа траеше во недоглед. Целата оваа атмосфера од собраниската галерија ја следеа дел од представниците на меѓународната заедница. Па така, денешното продолжение на конститутивната седница во Собранијето на Република Македонија пак беше прекинато. Продолжението продолжува, да, токму така како што слушнавте, тавтолошки може би, но така е. Утре напладне, пратениците на СДСМ бараат седницата да продолжи по 18 часот. Председателот на Собранијето од претходниот пратенички состав, Трајко Велјановски, продолжението на седницата го закажа за утре во 12. Одиме со вашите јавувања. Добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Поздрав за вас и да мислите. Благодарам, поздрав. Нешто да кажем, коле, за собрание што треба да биде, кој треба да биде избран за председател на собранието. Ајде. Предлагал го Езес, го предлагал овој Талат Џафери. Талат Џафери е од редовите на ДУИ, уедно тие што прифатија да има платформа. Таа платформа е државна маска да платформа да Македонија не постоја. Тоа се знае с тие нини закони. Према тоа, тие не треба да учествуваат на тие, на тие мислам, места, клучни места да се стават. Е, са разлика да видиме владењето на Езисот 21, што владејах, кој проект го донесеја, ни еден, ни само накија се владееше, криминал се владееше, мупи, токток моди се владееш, фирми се растуреше, стаж го качи, бизнес бомбони го направи, струјата продаја, стаж го качи на награганите, територијална поделба направи, значи, трговци сам. И сега дори и са вие платформите, трговци,
програма за да нема Македонија. Многу грижи има за граѓаните и сега Петек Шелегов ќе кажува, многу грижи има за земјоделците. Епа кој програм го донесе за земјоделците? Која платформа има ли нешто, некоја програма или субвенција? Ништо. На улица ги тепа земјоделците, не ги дава пред собрањето да дојде да штрекуват. Извоз нема, газа го земја, целото земјоделие го казе, него нема ни извоз, ништо нема. Толку грижи има, многу. Тоа е само лицемерие имат. И таа чекеринка си што се јавува, јахти ги има, вили ги има, а станови 4 стана не знае колку и пари имат. Колку пријави имат, знаете ли, по 2 милиона евра, а колку па прикри... Благодарам за јавувањето. Следен на линија, добро вечер. Добро вечер. Ве слушам, повелете. Чиро Блажевич пред 2-3 дена убаво рече да не се плашиме од комунизмот, да не се плашиме од капитализмот, него целија чиштава. Идеќи целија чиштава на некој начин не водате 11 години, одма да ви кажем, ја не сум СДС, него сум во опозиција, сум либерал демократ, така да на некој начин сум сега со СДС, за да падне ова диктаторска власт што ја води Никола Гуревски, кој за жал живееше во моја насоба, ама не знаев дека е толку лош. Тоа е моје гледање на нештата. Иначе човек што пред мене се јавува и кажа некои ситуации. Прво и основно, што ВМРО-ците над се и пред се треба да разберат, ако се пред себе честни, да видат какво нивната врхушка, меѓу кој и они, вториот, третиот ешалон, опљачкаа Македонија, и да кажат дека овој македонски народ зробија до немај каде, да видат дека Груевски и неговата врхушка, да не ги спомнам, ги знам сите, не опљачкаа, еве да кажем и Кочан, Мочан, други, трети, значи многу, многу и Латас, Матас, и Ивона и други, трети, да не дискутирам, па и Миленко Неделковски и такви, не доведува до просечки став. Значи, сакам да ви кажам, ако ова брзо не го решиме, и убаво го кажа Горан Милевски, дека треба за избор за председател, не да кажуват приказни вакви, такви или онакви, тоа треба ден побрзо да го решиме, да дојде тој што треба да дојде, дали е Талат Џаферина, Креба, воопшто не е питно. По мене сите живеат во Македонија, се граѓани на Македонија, дали се македонци, албанци, роми или не знам што, турци, воопшто не е битно. Значи, ден побрзо тоа да се реши, да ови отидат во опозиција, за да македонскиот народ малце нешто види во живот. Ви благодарам. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Горан на фан страницата на мој термин ни пишал, вели, само мене ме боли помислата дека тој човек заменува председател на држава и е една од најодговорните, односно во загради од да објаснува, има моќ, влијание, функции, а во исто време да сонува за укинување на унитарноста на државата, федерализација, бинационалност, кантонизација, двојазичност, тоест голема Албанија на крај крајава. Таков човек да биде прв човек после председателот на државата, според мене во никој случај не, не и не. Каде е тука државотворноста на тој човек, етиката, моралот, патриотизмот? Каде е достоинството на државата? Ти кој гледаш само онака формално правно, а човечноста на таквата личност која за остварување на своите идеали, утре може од позиција на мојки да ја втурне државата во граѓанска војна. Таквата личност му е гајле дали народ ќе гине, идеалите му се побитни. Таквата личност не е ништо подоблесна од режимов кои сите сакаме да падне сега. Само заменуваме едно зло со друго, исто толку опасно, завршува Горан. Дали имаме некој на линија, повелете? Добро вечер. Дали се слушаме? Да, добро вечер. Не знам што се случи. Дали има некој друг на другата линија? Добар ден, добро вечер, се едно. Дали се слушаме, повелете? Добро вечер. Добро вечер. Се извинам, само едно прашање у некото. Зашто не станат еден од албанците да кажат која платформа е предложена, е предложена кога преговара со ДУИ, со ДУИ и ВМРО? Добро. Да ја кажат пред народот и пред албанците, пред македонците, да ја кажат која платформа е предложена пред ДУИ. Дуј, која платформа е предложена треба СДС? Да видиме на кој што толку на кој се... Дали имаат разлика во платформата во барањето? Ама ја мисля, че дека они истата платформа што е предложена пред ВМРО и пред СДС. Не може да менјат они тако нешто. Так.
Jedan da kaže, da kaže šedi. Onako, zašto predsedatelom ne odgažuš im dade 20 dana pregovara za ta platforma? Posle, ova nečinja bila protiv Valdmanska, bila bo votira. Ja smisliš je da ka, koga otidala pratenicite na Duj vo Tirana, ne otidala tamo da gi vika, to je Edi Rama, tamo da gi vika, nego Evropska unija tamo gi vikna, brat, daj tamo tvojte viknigi, da ne dobije ovoj, tako i tako, da si bide... Друга песма да се пее. Една да стане од албанците да каже ова бараме, ова добиме со Дуи, ова бараме со ВМРО, ова со Езер. Што толку народ протестира, што е ова, то? Добро. Тоа е? Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. По однос на тоа, Джевата Деми од Дуи постави прашање до Милошовски. Од кога колега Милошовски ви пречи така наречената платформа од Тирана која не постои? После 29-ти? Ни пред 29-ти не постоеше, како што не постои ни после 29-ти. Албанците во Македонија имаат легална, легитимна, демократска, политичка елита и немаат потреба од инструкции, немаат потреба од наметнати, под наводници, документи и немаат потреба да бидат ничии аргати за други цели, рече Адеми, според кого на ВМРО ДПМН е и пречи тоа што, како што рече, е на добар пат промовирањето работни тела на собранието и изборот на албанец, тоест Талат Џафери за председател на собранието. Димовски му реплицираше дека немаат проблем албанец да стане председател на собранието, но имаат проблем ако мнозинството биде исклучено од донесувањето одлуки за клучни и значајни политички прашања. Начинот на кој ќе стане треба да биде базиран на уставот и да е базиран на почитување на волјата на гласачите, да не е базиран врз еден документ кој е направен во друга држава и кој излегува надвор од уставот, рече Димовски. Во однос на пораката за унитарна, а не бинационална држава, Милошовски рече дека ВМРО ДПМН е не е против албанците, иако како што рече ја обвинуваат за албанофобија и етноцентричност. Во изминатите 10 години нивната партија ги унапредувала права, но нагласи, се има граница и мора да се почитува уставот и унитарноста. Добро вечер. Добро вечер. Овде адвокат Игнат Панчевски. Поздрав до вас, Игнат, повелете. Благодарам, јас внимателно следам секоја ваша емисија, додека сум дома. Так. И не може да не искористам привика да кажам нешто ново, кое што ќе го запознае малку повеќе вашиот медиум, односно преку вашиот медиум народот, односно вашите гледачи, со податоци кои што се непознати за нив. Так. Па јас сакам да кажам дека во моментот се одржува еден планиран и платен со тешки милиони евра хаос, и овој хаос ќе продолжи се до истекот на рокот за законот за специјалното јавно обвинителство, за да не се даде можност со било каков состав нов на парламентот да се продолжи рокот истично и да се спасат многу од овие пријавени 50-ти наговорници од заслужената казна заради пљачкање на буџетот. Затоа сакам да ве замолам лично, бидејќи имате два термина, на едниот термин викате гости, на другиот само слушате кој што има да каже. Так. Ви ве замолу, резервирате термин не повеќе од 10 минути да ви бидам гостин во емисијата и да ви донесам докази каде што целата јавност ќе се запознае колку лица од тие тамо кои што сега имитираат говорници, абсолютно се полиранти, заради тоа што треба да се потроши ова време во разноразни демагошки настапи, да покажам... Бидејќи ќе истече времето, сакате ли утре да ми гостувате во овој термин, во продолжението на мој термин? Со задоволство. Во ред. Јас ке ви се јавам, го имам вашиот број, за да се договориме за деталите. Со задоволство, ќе располагам со време кое што вие ќе го определите, а имате докази јавно... Так, утре се гледаме, се извинувам, истече тајмерот бидејќи е компјутерски, но утре се гледаме во продолжението на мој термин, практично 19:10 часот, еве и гледачите ќе им биде најавено, а во меѓувреме кога ќе завршиме со емисијата, потоа јас ќе ви се јавам да ме очекувате, ќе не е проблем за комуникацијата. Добро вечер. Добро вечер, дали се слушаме со некого? Добро вечер. Добро вечер, повелете. Бидејќи слободна темата, да кажам нешто.
во врска со политичарите. Ајде. Со во врска со директорите на училишта и сите други раководни лица. Ајде, поведете. Дали е задолжително за нив да приложат лекарско уверение кога се вработуваат? Или одат на мала врата, па ако побарат, добро, ако не. На времето сите кога се вработувавме, моравме да приложиме лекарско уверение дали одговараме за тоа место за кое конкурираме. И добивавме лекарско уверение и го приложувавме. Па сега ме интересира дали постои такво нешто или не. Добро, ќе проверам, па ќе ви кажам. Добро. Фала, пријатно. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Во моментот искрено не можам да се сетам за лекарското. Знам дека на систематски, кога ќе се вработите и бидејќи ве праќаат веднаш на систематски, кој што е на 2 години, има два пакета обично за систематскиот. Имате еден без психијатар, односно психолог, и друг со психијатар, односно психолог. Е, сега, кој фирмата ќе го одбере, зависи од тоа какви им се вработените. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добро вечер, момче македонче. Добро вечер и до вас, дамо македонска. Се прашувам, што сме ние кои не излегуваме на улиците, ние не сме народ? Не знам искрено да ви кажам. Дали сте забележале сите од ВМРО, народот, народот, народот? Добро, што сме ние? Што мислите вие? Што сте, бидејќи еве не сте на улица? Народ, како ти и ние. Многу ме боли тоа, толку многу се чувствувам повредена. Дали ние не сме луѓе што не одиме по улиците, што шетаме? Не знам, не можам да сватам ова до каде ќе оди вака. Така. Не, не повикале и нас. Нека ни пратат покана, ќе одиме. Нека ни дадат некој динар, ќе одиме. Требаше да го направат тоа. И да не сметаат во народот. Огнен, да ти кажам, на Милошевски му ја честитам фризурата. Ајде, чао. Пријатно ви благодарам за јавувањето. Следен на линија, поверете. Добро вечер. Добро вечер. Бака, се надевам дека сум во програма. Да, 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 поверете, ве слушаме. Сакам да ве посетим, прим честитам за емисијата и за идеја, одлично, и поготово слободна тема. Така, благодарам, повелете. Сакам само да ве посетим на една работа, вие сте млад, сигурно не памтите. Добро. Ама господинот, актерот Раде Шербеджија, во една ситуација која се распаѓаше Југославија, има кажано една реченица кој може случајно ете ми звони у главата сега, вика, националната наредување на националната омраза во народот е последен обид да се сочува фотелјата. Значи, ова толку ми асоцира на грек историја се повторува и би го поздравил и она ако слуша, ако се сеќава на тие зборови. Благодарам пуно. Ви благодарам. И вам исто. Јас вам ви посакувам во ден. Режија, дали тоа беше последниот гледач? Да? Добро. Тогаш, бидејќи ни остане уште минута и пол од гледачот кој што се исклучи пред малку, само да прочитам дел од коментарите кои што ќе стигнам да ги прочитам. Боко вели, и покрај сите работи и избор на тој кој некој било, македонец или албанец, без разлика председател на собрание, што 3 месеци зема плата од сите нас, без разлика на етничка, верска или било која припадност, дали тој ќе застане зад синдикатот на угостителите. Поздрав до тебе, Огнен, и до твојот пријател Пеце. Благодарам, поздрав и до вас. Љупчо вели, последната одбрана на Хитлер му биле децата, исто и на Груевски. Македонци, добро размислете кому давате поддршка, мислете со своја глава, не се продавајте за 150 евра. Поздрав до тебе, Огнен, Поганеко за гостин, Слободан Богоевски, и пуштеги бомбите. За Слободан да ви кажам и ќе размислиме сериозно за гостин. Добро, понатаму Клара вели, поздрав од Тетово, космополицум, по некоја случајност македонка по националност. Сметам дека проблемот со овие пред собрание треба да се бара во потеклото на видовите. За жал, еден мал дел успеале да еволуираат. Добро, ова веќе нема да продолжам да го читам. И уште еден краток коментар. Коста вели, добро вечер, Огнен, само да ве поздравам.
Pozdrav i do vas. Dobro, drugite se pozdravi generalno. Vi blagodaram za vnimanijeto i za dnešnoto izdanije na moj termin. Ova beše malku pokratko, s ogled na to deka na emisijata od Skup Makedonije imavte možnost da slušnete dosta raboti koji što se od interes od izminatiot period. А утре пак се гледаме со нови сили во нови изданија на очи во очи мој термин и како што веќе разбравте од самата емисија, бидејќи се договоривме во самата емисија, со адвокатот Игнат Панчевски во вториот дел на мој термин. Пријатно до тогаш.